Илјадници каталонци излегоа на улиците да го прослават референдумот за независност што се одржа и покрај обидите на шпанската полиција да го спречи. Портпаролот на каталонската влада, Жорди Турул, изјави дека 90% од 2,26 милиони каталонци кои гласале во неделата на ливчето заокружиле да за независност. Тој додаде дека скоро 8% ја отфрлиле независноста, додека преостанатите гласачки ливчиња биле празни или неважечки. Турул нагласи дека во вкупниот број гласачки ливчиња не спаѓале и оние што ги конфискува шпанската полиција во текот на насилните упади за да го запре гласањето. Џозеп, еден од поддржувачите на референдумот, вели: Lo d'avui és una victòria de la ciutadania, indubtablement. La gent ha sortit, ha votat i davant de les càrregues policials s'ha aixecat les mans. No hi ha hagut cap intent d'agressió cap a la policia. Каталонските власти соопштија дека шпанската полиција затворила 319 од околу 2300 избирачки места, каде што можеа да гласаат 5,3 милиони луѓе. Еден од двата главни синдиката на Шпанија повика на генерален штрајк во вторник за да се осуди насилството на државните органи. Претседателот на Каталонија, Карлес Пуџдемон, изјави дека ќе го одржи ветувањето за едностранно прогласување независност. Per això avui, amb aquesta jornada d'esperança i també de patiment, els ciutadans de Catalunya ens hem guanyat el dret a tenir un estat independent que es constitueixi en forma de república. Пуџдемон најави дека резултатите ќе му бидат предадени на каталонскиот парламент, кој треба да донесе натамушни одлуки во согласност со законот за референдум. Од друга страна, шпанскиот премиер Маријано Рахој оцени дека Каталонија не успеала да го одржи референдумот за независност. A esta hora puedo decirles con toda rotundidad lo que todos ustedes ya saben y lo que hemos constatado a lo largo de esta jornada. Hoy no ha habido un referéndum de autodeterminación en Cataluña. Тој, наведувајќи дека многу граѓани биле излажени од каталонските власти да излезат на референдумот, им заблагодари на безбедносните сили за спроведување на законот.